Кристина Димитри, драго ми е што ќе се дел од ова издание на Бекстеџ. Од 15 години некако та запозна народов и се оно кое што ти го правиш. Прво манекенство, па фитнес, многу титули. Но некако за твоето име се секогаш во јавноста се спомнува на бившата на Климаковски. Немаш ли толку што да дадеш, па мора така да те ословуваат во медиумиве? Пред сите благодарам на поканата, на вистина ми е мило што сум моментално твој гостин. Па мислам дека луѓето, колку и да направиш успех, секогаш сака да те врзат за некој скандал кој што ти се случил. Како и да е, за мене разводот е дел од животот, не е некој скандал и никогаш не сум склона кон правење на скандали. Некако секогаш сакам во јавност кога излегувам да е тоа со титула, со некој постигнат успех, со песна, со настапи. И мислам дека со текот на времето, еве последно прочитав дека пишуваше бившиот на Кристина се ожени, така да се менуваат работите. Работите. А на 20 години стана мајка. Кои се предностите кои маните на млада мајка? Со што се се имаш соочено како мајка? Имаш сега 20 и нешто година, да не кажам колку. Со што се се имаш соочено како мајка? Па немам проблем со годините, 26. Па мислам дека не постојат мани. Да добиеш дете е нешто навистина посебно и можам да кажам дека детето ме направи да буквално многу повише размислувам, многу повише да работам и повише да стварам, но и со поголема брзина, бидејќи некако кога си млад као ти од денес за утре не се замараш толку, но кога имаш дете веќе тоа е една навистина сериозна обврска. И кога си млада мајка некако имаш навистина трпение, моето дете е многу хиперактивно, но јас сум се спуштам буквално на истото ниво и некако мали деца сме. Ги читаш коментарите? Кога дете во прашања има многу сурови коментари околу тоа, дека не се грижиш доволно за него, дека твојата мајка повеќе се грижи за него. Како реагираш на тие коментари? Мене ми е веќе губење време да го читам тоа, но сум благодарна што ги има и што се у поголем број, бидејќи ако правиш нешто, ако растеш, тогаш мислам дека е логично да има и луѓе кои што нема да сакаат да успееш. Дословно разбор, знам дека не сакаш да зборуваш на таа тема, но кога се деси сето тоа, излеговте со едно заедничко сообщение, предпоставам дека тоа беше ваш договор, дека ќе останете пријатели само заради Давид, заради вашиот син. Но еве 6 години подоцна, некако гледано од оваа дистанца дека не се случило тоа, дека вие не сте пријатели. Сам дека работите некако со текот на времето се дознава и ништо не може да остане нормално сокриено. А во една интервју изјавив јас со мајка и татко на моето дете, нормално со поддршка од моите родители и мојот брат, кој што му е како идол на син ми. И навистина сум среќна и задоволна што е тоа така, бидејќи да беше поинаку, може би син ми немаше да е така среќен и толку позитивен како што е сега. Што значи да се самохрана мајка во Македонија, да ги тргнеме помошти сето тоа? Со што се соочуваш како самохран родител? Па може би најлошото е коментарите, знаеш, као да, самохрана мајка, тоа треба да се, како да кажам, треба некој да те пофали за такво нешто. И секоја мајка што се решила на 20 години, значи со своја волја да знае дека партнерот нема да е никогаш тука како поддршка, да родиш дете на вистина е голема храброст. Похрабро е, не постои за мене поголема храброст, бидејќи детето е за цел живот. И таа одлука која ќе ја донесеш, мислам дека најмалку што треба е да кажеш секоја честа не да го осудиш. И не само мене, секоја мајка. Без разлика со која професија си, која си јавна личност, секој може што сака да каже за тебе, но просто тоа сум го избрала. Ќе те прашам нешто искрено и очекувам искрен одговор. Се јавува ли? Знае ли да праша како е, да помогне, да купи играчко најобично? Тебе да те праша како си? Па, единствено што можам да кажам за тоа е дека со него имам средба кога треба законски да се видам и тоа е тоа. Не би да должам и да му давам. Навистина, доволно простор му дадов, мислам. Да, но, знаеш, како јавна личност и се онако што ти се случи, немаш проблем да зборуваш за тие работи, искрена си, долго време кјуташе, додека другите гласно зборува, ти молчаше. Деновија топ тема, тоа дека ќе стапува во брак, стави нешто на стори, ќе му честиташ ли или ќе одиш на свадба, може ли да му пееш, зашто да не?
Па искрено, како да ти кажам, Србите имаат една добра изрека, нашла крпа за крпу. Мислам и секој треба да си го најде тоа што си го заслужува. И нормално, како и на секој му посакувам се најубаво. Каква ти беше реакцијата кога дозна? Шокирана беше? Се насмеа од срце, онака? Или може имаше потреба да сеаш да кажеш, че гад кажам ја, знаеш, не жени на како правите вие, да ти дам опасност за употреба? Искрено, немав никаков, мислам, обшто не разговаравме околу таа тема, ниту се слушавме, ми праќаа доста луѓе, но немам на тоа никаков коментар. Па ми пуштаа луѓе линкови да, дека се ожени, и ја на тоа буквално само се пошегував дали треба да ја почастам за тоа што бившиот ми се ожени, и тоа е се, као, немам коментар.